Цистирна со нафта се преврти и запали во Пакистан, оставајќи стотина жртви, а властите предупредуваат дека во текот на денот бројката ќе се зголемува. Според информациите, инцидентот се случил на националниот автопат на околу 100 километри од градот Мултан, кога возачот на цистирната изгубил контрола над возилото, кое било упатено од градот Карачи до Лахор и пренесувало 25.000 литри нафта. Локалните власти соопштија дека жителите од околните села пристигнале на околу 30 мопеди за да ја соберат нафтата. Иако полицијата го блокирала приодот, тие го пробиле кордонот и голем број од нив изгореле откако се запалило горивото. Пакистанската армија испрати хеликоптери за да ги евакуираат повредените и да ги пренесат до болница. Пакистанските медиуми објавија фотографии од несреќата на која се забележуваат изгорени тела и возила, а властите велат дека лицата изгореле до тој степен што ќе биде потребно да се направи ДНК анализа за да можат да се идентификуваат. Несреќата се случила пред прославата на Рамазан Байрам, поради што на патиштата во Пакистан имало голема гужва.